Денес за прв пат во Штип се организираше Лазарева поворка. Лазарова сабота е голем христијански празник кој се слави во чест на воскресението на Лазар, пријателот на Исус. Овој ден се одбележува во сабота пред Светници и од големо значење во православната традиција. Според верувањата, Исус го воскресна Лазар четири дена по неговата смрт, покажувајќи ја својата божествена моќ. Девојчињата со песна денес тргнаа од населба Сењак од црква Свети Климент и Света Петка и со песна завршија во црквата Свети Никола во Штип. Со радост ја организираме и реализираме Лазаревата поворка оваа година и во Штип. За прв пат во Штип ја организираме оваа поворка, со тоа што денес тргнавме од населбата Сењак, од црквата Свети Климент и Света Петка, така што еве сега стигнавме и до црквата Свети Никола. Како што истакна Ристовска Михајловска, поворките оваа година ќе се одржат во повеќе градови во Македонија со цел да се најави Воскресението Христово преку пеењето на Лазаревото воскреснување. Исто така сакаме да истакнеме дека оваа Лазарева поворка оваа година се одржува во неколку града во Македонија. Целта е да го најавиме Воскресението Христово преку тоа што ќе пееме за Лазаревото воскресение. Во рамки на Лазаревата поворка ги пеевме каландите, кои што имаат библиски мотиви и токму се поврзани со четиридневниот Лазар и неговото воскресение. Со песна и молитва, учесниците испратија силна порака за вера, надеж и заедништво. Настанот внесе празничен дух во градот и потсети на значењето на традицијата.